За таа вредност сите општини, 80 и нешто општини во нашата држава, веќе доставиле проекти и во зависност на тоа ние веќе како влада треба да утврдиме програма која ќе ја доставиме до менаџментот на ТАФ со динамика на реализација. Генерално преговорите одат на тоа дека цела реализација на сите овие проекти ќе се врши во рок од 3 години, почнувајќи од наредната година. Јас сум имал прилика да ги разгледам неколку од проектите што се пристигнати во Владата на Северна Македонија. Повеќе се зборува за водоводи и канализации, но истовремено има и изградби на нови школи, градинки и има две барања за општински згради, се со цел да ги подобруваат услугите за нашите граѓани. Actually, this is the benefit of Мора да истакнеме дека ние се сложуваме со оваа одлука на владата и бидејќи ние ја сакаме Република Северна Македонија, и во наш бенефит е наместо да се вложат тие пари во изградба на карго аеродром во Штип, кој што не би имал толкав економски бенефит за земјата, тие средства да се релоцираат за проекти кои што ќе бидат за бенефит и корист на граѓаните.